Зборува глас од Македонија. Зборува глас од Македонија. Емисија што допира до сите наши сонародници ширум светот. Добро вечер, почитувани слушатели. Ви се јавуваме со радиопрограмата Глас од Македонија, што се емитува секоја недела од 6 до 7 часот на вечер преко етерот на радиостаницата CMR на Бранова должина 101,3 FM. Ова радиопрограма за овој час нека ви пренесе со мислите во вашата прва татковина Македонија, во земјата на сонцето и градината на рајот. Нека топло допре зборот и песната македонска во вашиот дом, а вие бидете секогаш дел од нас, за да и ние бидеме вечно со вас. Па, пријатна разонода со вашиот уредник и водител Драгица Белчевска. Почитувани слушатели, Македонија победи. Победи опозицијата на ВМРО-ДПМН со лидерот Христијан Мицкоски. Се разбира со целата опозиција. Па честито Македонио, честито мој македонски народе. Инаку во денешното наше издание ќе ви ги представиме, ќе го представиме профилот на нашата сонародничка Менка Кринчевска од село Брајчино, а воедно ќе ви ги дадеме и најновите вести од вториот круг на денешните локални избори на Република Македонија. Ќе имаме мал хумор, но и мој коментар на неделата, а исто така и важна порака за сите вас. Затоа слушајте не. А сабота е мртва сабота, нека сите оние кои не се меѓу нас мирно почиваат. Тоа посебно го посакуваат и ќерките Алда, Флора и Джина со нивните фамилии, за нивниот татко и дедо Кире Боримечковски, на кој вчера му правеа помен од 40 дена, а подаруваат 100 долари за радиочасот. Јас од срце им благодарам, но желбата моја е за убаво да даруваат во иднина. Инаку да спомнам до вие што не сте во можност понекогаш да ја слушате македонската радиопрограма Глас од Македонија, можете тоа да направите ако отворите на YouTube и се разбира после тоа отворате на Voice of Macedonia, каде ќе можете да најдете се што ве интересира. Но затоа пак би ве замолила да кликнете на subscribe или subscribe, што кажувам јас, кое е бесплатно, а тоа е и поддршка за радиочасот Глас од Македонија. Како што реков, почетокот ќе биде на вечерашната наша емисија со рубриката и профилот на нашата сонародничка Менка Кринчевска. Македонија не случајно е наречена и Божја земја, опејана како рајска градина, зашто во неа е целото нејзино природно богатство со руди, минерали, шуми, полиња, реки, езера, градови и села, но исто така и со мориња кои не ги одзедоа. Едно од нив кое е запишано во светската мапа за еколошки туризам е и подпелистерското село Брајчино, сместено во пазувите на Баба планина и оддалечено околу 6 километри источно од Преспанското езеро, а обградено со многу цркви, меѓу кои и манастирот Света Петка. Бистрата планинска река, која е богата со пастрмка и на која имало 12 воденици и 4 валаици, го дели селото на два дела. Не случајно што селаните се занимават со земјоделство, шумарство и сточарство, а во последниве 20 години со мирот и тишината, како и чистиот воздух што преовладува во ова село, е застапен туризмот, а најмногу во деновите кога е и селската слава во Брајчино Света Петка, кога навистина е нераздвижено и највесело. We'll be right back.
Veselo, veselo, narod sobrano, staro, mlado, na oro se zaigralo. Rodno ognjište, selo Brajčino, ti si biser prespanski i na Balkanu. Veselo, veselo, radosna, koga i da te čalbarite, da li ima negde poveselo, majka, tatko, brat, sestra, site zajedno. Selo, veselo, narod sobrano, staro, mlado, na oro se zaigra. Меѓу значајните жители од преспанското село Брајчино се истакнува и просветниот работник Менка Кринчевска. Родена е на 5. септември 1944 година од 9 деца на Ристо и Ристосија Кринчевски, а тоа е синот Лазор и ќерките Петра, Николина, Драгица, Љуба, Тодорка, Сотирка и повторно Сотирка. Уште како мала, Кринчевска ја привлекуваше просветата и другарување на тоа поле со нејзините идни ученици. Основното образование го започнува во нејзиното родно село, а осмолетка во соседното село Љубојно.
За Менка Кринчевска не беше доволно завршеното 8-годишно школување, па со помош на незините родители и сестри го продолжува школувањето. Учителска школа во Битола, така да незината желба стана вистина, зашто татко и Ристо, кој се занимаваше со земјоделие, овоштарство и сточарство, не мислеше на неговиот замор. Покрај нивите кои ги обработуваше заедно со мајка Ристосија и незините сестри, одише по пазарите во Битола, Скопје, Белград, Нови Сад, Загреб и многу други градови во тогашна Југославија, продавајќи јаболка. Исто така, тој со своите волови, дзевгар, носеше од планината трупови стебла дрва, продавајќи ги во шумарството, со мислата за неговите ќерки да ги извади на добар пат. По успешното дипломирање како просветен работник се вработува во училиштето во село Штрбово од 1963 до 1964 година. Потоа од 1964 до 1966 година како учителка предава во село Крани, за да пак во 1966 до 1971 година незиното учителствување е во село Наколец. Во тоа време кога работеше како учителка, ја имаше таа можност да е прошета и Италија, Турција, Југославија, Грција, па и Бугарија, но исто така подоцна и Австралија. Менка Кринчевска не застанува само на просветата. Незината желба беше да го прошета и понатаму светот. Животот ја носи во Канада, заминувајќи од Македонија во октомври 1971 година. Уште со самото доаѓање во Торонто, во брзо време се вклопува во македонската заедница. Станува член на македонската црковна општина Свети Климент Охридски. Меѓутоа, имигрантскиот живот не можеше да го живее туку така. Неслучајно тујгината е опеана во многу наши македонски песни. Се вработува во канадската фабрика Силванија, во која е унапредена како раководител на еден од погоните на фирмата, а во која работеа многу наши македонци, вклучувајќи и нејзини соселани брајчинци. Сепак, носталгијата кон родното село Брајчино ја натира да се активира многу повеќе во друштвениот живот на македонците во Торонто и околината, посебно во друштвото на Брајчино и црковната општина Свети Климент Охридски, а се вработува и како учителка во неделното црковно училиште на истоимената црква. Незината активност во Свети Климент Охридски ги донесува сите незини големи успеси, но и довербата што ја доби од членовите на црковната управа, како и женската секција, како гранка на црквата Свети Климент Охридски, ја доби заслугата за да биде трипати председателка на женската секција од 1997 до 1998 година, 2006 до 2007 и 2007 до 2008, но исто така беше подпредседател во управниот одбор на црквата во периодот од 2015 до 2017 година.